се продавале ли незаконско акции од комбинатот Тетекс? Комисијата за хартии од вредност испитува дали професорот Тито Беличанец, независен член на одборот на директори, имал инсајдерски информации пред да направи продажба на своите акции 20 дена пред фабриката да се затвори. Од комисијата велат дека секојдневно во реално време ги проверуваат трансакциите како и евентуални забранети действија при работа со хартии од вредност, но конкретни информации не даваат. Комисијата за хартии од вредност ги презема потребните активности, но во интерес на постапката која е во тек, не смее да објавува било какви информации. Заради целосно и објективно информирање на акционерите и на јавноста, комисијата навремено ќе ги соопшти своите одлуки во врска со случајот во однос на кој се однесуваат вашите прашања. Беличанец неговите акции во Тетекс ги продал на 21 јануари, по цена од 2250 денари за акција во блок трансакција. Вредноста на купопродажбата изнесува 9 милиони денари, односно 146.300 евра. Ден по објавата дека се затвора погонот, акциите на Тетекс денеска бележат пат од 10% и се продаваат по цена од 2100 денари, но се очекува надолниот тренд да продолжи следните денови. Канал 5 го контактираше Беличанец, но тој не сакаше да даде изјава. Во телефонскиот разговор тврдеше дека нема ништо незаконско и дека продал дел од акциите поради лични финансиски причини. Вели дека Тетекс не оди во стечај и затоа не гледа основа за некаква постапка против него. Но според законот, доколку лице од фирмата кое има некакви материјално значени информации кои не се јавно достапни, а би предизвикале пат или зголемување на цената на акциите, не смее да извршува тргување. Вчера од компанијата информираа дека по 7 децении Тетекс прекинува со производство тешка конфекција поради ниските цени од далечниот исток, товар кој не можел да го поднесе фирмата. 150 вработени согласно колективните договори добија откази, но Тетекс истакнаа дека ниеден вработен нема да остане необештетен.